и оние кои што исто можеби сте спремни да направите некоја промена или да ми поставите прашање кое што ќе ви одговори некаква дилема и ќе ви инспирира на промена, може да го правите користејќи го хаштагот AskJosif, користејќи ги моите приватни профили, да ми пишувате и приватни пораки, или можете да ги искористите пројавите на телевизија Телма и да ја направиме таа комуникација. Од Марија, која што прашува дали во процес на слабење препорачливо да се има cheat meals или cheat days. За оние кои што не сте запознати со терминологијата, cheat во превод значи изневерување, и во суштина Марија прашува дали во процес на слабење може да има изневерувачки денови или изневерувачки оброци, односно оброци кои што причинуваат задоволство и се можеби благо, грицки, тесто и нешто што секој од нас знае дека не би требало да го има. И Марија, она што е денеска станато мејнстрим буквално е тоа што фитнес индустријата го има направено овој поим и оваа терминологија, и во принцип cheat meals значи дека ти ќе се наградиш на еден начин и сметаат луѓето дека доколку имаш некаква награда ќе бидеш подисциплинирана во самиот процес, што по мене е тотална лудост и глупост. Зошто е тоа така? Затоа што првично самата терминологија изневерување значи дека после секое изедено парче на храна кое што не би требало да го имаш во процесот, најверојатно ти ќе се чувствуваш едноставно емоцијата нема да ти биде добра, затоа што самата терминологија значи дека ти некого изневеруваш и ќе се чувствуваш виновно. Она што јас секогаш со луѓето со кои што работам го разговараме дека во првите 9 недели не смеат да помислат на ништо такво, не поради толку колку дека калориите ќе ти направат тебе проблем. Иако некогаш можеби ако твојот оброк изобилува со 1500 и 2000 калории, на вистина ќе ти направи проблем, но доколку се работи за парче чоколадо, еден ред чоколадо или можеби една рака грицки или парче пица, не е толку во проблемот во калориите дека ќе ти наштетат на процесот, туку проблемот е што ќе ти се намали самодовербата и ти самата ќе се обвинуваш дека еднаш ќе се заречам за нешто и нема да го исполнам, ете за ништо не ме бива и така натаму, ќе се обвинуваш и ќе си ја нарушиш самодовербата и на тој начин ќе си го нарушиш процесот. Затоа мојот совет до тебе е нека не постои оваа терминологија. Првите 9 недели во процесот на слабење биди дисциплинирана максимално, баш поради таа самодоверба и затоа што кога ти ќе успееш да победиш парче торта или парче пица или нешто што можеби ти е омилено и на кое што не си можела да одолееш, ќе се чувствуваш како победник и верувај дека процесот многу подобро ќе ти функционира. А нормално кога ќе си ја постигнеш целта, како што јас можеби сум си ја постигнал мојата цел во процесот на слабење, до ден денеска знам еднаш до 2 пати неделно да се почастам со нешто, но тоа не е хаварисување на моето тело и не знам кулкави количини јадење.